Добар ден и ви благодарам што сте со нас. Ова се насловите од денеска. Политичко-економската состојба и осудените за 27 април, клучни теми на средбата Пендаровски-Мицкоски. За неправедно осудените на 27 април никогаш не споменавме амнестија, туку споменавме правда. Луѓето, ако имаат нови докази, можат да побараат преку своите правни застапници преотварање на процесот. Кои се очекувањата за темата 27 април на премиерот Заев? Основно прашањето 27 април не очекувам ништо. Европската комисија ја потврди можноста Албанија да продолжи без Македонија во евроинтегративниот процес, ако нема разврска во односите со Бугарија. Денеска осудени уште двајца од поранешните вработени во МВР, обвинети во случајот двојник. Покрај затворска казна добија и забрана за вршење дејност. Оваа казна веќе многу повеќе ќе ги погоди од што нешто друго. Од земјоделието во Македонија може да се живе. Да си жена и земјоделец бара голема жртва. Па се разбира дека не е лесно да бидеш и земјоделка, и мајка, и домакинка. До сега регистрирани 38.000 земјоделки. Се одржа средбата меѓу председателот на државата Пендаровски и лидерот на ВМРО ДПМН Мицкоски. Една од темите 27 април и можноста за повторно отворање на случајот. Мицкоски рече дека имало нови докази и дека не барале милостина или амнестија, туку правда. Пендаровски пак изјави дека осудените за 27 април биле мотив за Мицкоски да ги одмрзне односите со председателот и дека ако се појавиле нови докази, осудените имале право да достават барање за судење од почеток. Јана Јосифовска следеше средбата. Јана, што уште беше клучно во изјавите на Мицкоски и Пендаровски? Така е, Борче. По 9 месеци замрзнати односи на денешната едночасовна тета-тет средба меѓу председателот на државата Стево Пендаровски и лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски се затоплија односите. Од изјавите може да се заклучи дека главна тема била настаните од собранието 27 април 2017 година, меѓутоа се дискутирало и нама се биле ставени и актуелните политички и економски случувања во земјата. Прв по средбата изјава даде председателот на ВМРО ДПМН Мицковски, кој истакна дека наишол на разбирање од председателот Пендаровски за случувањата од 27 април и како што рече дека тој не бара амнестија или милост за осудените, туку дека бара правда за нив. Односно, како што посочи Мицковски, дека тие не треба да одговараат за делото за кое што биле осудени, туку дека требало да им се суди во нов процес, како што истакна. Меѓу другото, Мицковски информираше дека му соопштил на председателот на државата дека власта треба да го тргне влијанието и, како што рече, да ги тргне рацете од судството. Да го чуеме. Ние сме политичари кои што треба да се грижат да граѓаните имаат загарантирана правда. И нема никогаш да бидам мирен ако видам еден човек кој што доживел неправда поради политичко дивење врз судски одлуки. Никогаш нема да престанам да се борам за безусловна правда на сите граѓани, без разлика на нивната етничка, политичка припадност или неприпадност. И ќе зборувам со секого. И тоа треба да ви е јасно, дека јас функционирам на политичката сцена, ќе се борам до последна капка крв за правда на секој еден граѓанин на нашата Македонија. А ние покрај тоа што разговаравме за неправедно осудените на 27 април, никогаш не споменавме амнестија, туку споменавме правда. И председателот Пендаровски е согласен дека политичарите не треба да интерпретираат судски одлуки и судски случаи. Нагласи дека тој не прави ревизија на судската одлука за 27 април, како што рече, и беше експлицитен дека нема да има помилување за осудените, како што рече, за тешки кривични дела. Сепак, председателот нагласи дека доколку се појават нови докази за обвинетите, може да се реотвори, како што рече, процесот за 27 април. Меѓутоа, сепак, истакна дека главниот збор за ова, според него, треба да го имаат судовите. Да го чуеме и председателот. Во законот стои, ако имаш нови докази, кои не биле познати во времето на првиот процес,
не било какви докази, кои можат да битно да го поместат тој процес повторно, само тогаш можеш да бараш, и тука нема потреба, ја, Мицко, било кој со кого од политичката оваа страна, да се договара, бидејќи тоа е можност предвидена во законот во сите практично кривични законодавства. Значи, ние се согласивме, ако сакаш да е употреба твојата формулација, дека таа можност стварно постои, ако е смешно вака да го коментирам на тој начин, и дека луѓето, ако имаат нови докази, можат да побараат преку своите правни застапници преотварање на процесот и се разбира нема да решат тие дали ќе се преотвори судот, ќе реши дали тука има навистина некој нов, дали е нов доказот и дали има тежина тој доказ. Ја на премиерот Заев пред средбата изјави дека е добро што има диалог, но и дека ништо ново не очекува за 27 април. Така, истакна дека не очекува ништо конкретно во однос на случувањето од 27 април, меѓутоа сепак ја поздрави средбата, истакна дека добро е да имаат диалог политичките чинители за важни прашања за секако за државата и да има ваков вид на консензус, но и премиерот е дециден дека за нов процес за 27 април крајниот збор треба да биде судска одлука. Да го чуеме и Заев. Убаво има диалог, диалогот може да носи резултати, но по основно прашањето 27 април не очекувам ништо. Ниту може претседател на државата да аболицира и амнестира настани кои се поврзани со делото терористичко загрозување на уставниот поредок, ниту па е дозволива таква работа да се направи, но од разговор нема зија. Многу внимателно ќе слушнам заклучоците од таквиот состанок што се, кои што ќе ги споделат со јавноста, затоа што се од висок интерес. Ако има таков вид на докази, нови, кој што порано ги немале, а силно влија на можноста и поинаку да се одлучи во секој случај, напоменувам како и за сите други случаи, може да се отворат постапката. Тоа да одлучува, веројатно, кривичен совет. А инаку денешната средба меѓу Пендаровски и Мицковски предизвика големо влијание, внимание се извинувам во јавноста и председателот Пендаровски истото го прокоментира на крајот од неговата изјава, се рече дека е зачуден од големото присуство на медиумите и интересот за нивната средба, затоа што биле вест број 1 денеска како што истакна, а всушност треба ова да е само едно ниво на демократијата и ваквите средби на релација председател на држава и позицијски лидер според Пендаровски треба да се рутинска работа како што истакна. Меѓу другото, нагласи дека и утре има рутинска средба со премиерот Зоран Заев, меѓутоа без камери потенцираше, на која што ќе се разговара за важните прашања и актуелните состојби во моментов. Борче, тоа се сите детали моментално од исходот заклучуците од средбата помеѓу председателот на државата и лидерот на ВМРО-ДПМНЕ. Јана Јосиповска, ти благодарам. Можноста за раздвојување на Македонија и Албанија во евроинтеграцијските процеси постои, ако во односите на Македонија со Бугарија има статус кво. Ова го наведува од Европската комисија по најновата изјава на еврокомесарот Вархеј, изнесена во интервју за Euronews, каде повторно зборуваше за опцијата Албанија да ги почне преговорите со ЕУ и да го продолжи патот кон Европската унија сама, а не во пакет со Македонија. Дел од земите членки на Европската унија се за тоа Македонија и Албанија да не се раздвојуваат во процесот. Зашто во спротивно тоа би било опасно? Јован Јорковски. Портпаролката на Европската комисија Ана Писонеро ги расисти дилемите за изјавите на еврокомесарот Оливер Вархеј и можното раздвојување на Македонија и Албанија во процесот на преговори со Европската унија. Писонеро потврди дека ставовите на Вархеј се и ставови на комисијата која не би се противела доколку земите членки одлучат само Албанија да ги започне преговорите, иако како што вели, и Македонија е подготвена за истиот процес. Commissioner Vahey conveyed this position very clearly, and of course, given that member states have to agree on the negotiating frameworks, it's true that he pointed that of course, should there not be an agreement in the case of North Macedonia, this might be something that might need to be considered, but of course, this is completely in the hands of the Council. Еврокомесарот Вархеј, откако пред неколку дена во Скопје, кажа дека процесите за членство на Македонија и Албанија би можеле да бидат раздвоени, истиот став го повтори и пред седиштето на Европската унија во Брисел. If we run into difficulties again with North Macedonia, which means that we are unsuccessful in convincing
both Bulgaria and North Macedonia to come to a mutually agreeable solution, then the question will emerge whether we can move forward with Albania only. And we will have to consider that question. So decoupling is possible, is an option? It might be an option, yes. Изјавите на еврокомесарот за можно раздвојување на Македонија и Албанија во процесот на преговори покренаа бурни реакции кај дел од земјите членки на Унијата. Германскиот министер за Европа Михаел Рот, кој на Твитер го сподели интервјуто на Врхе и напиша дека Берлин стои за отворање на преговори со Македонија и Албанија, а секое одложување го нарушува кредибилитетот на Унијата. На ставот на Рот се надоврзе и шефот на словачката дипломатија Иван Корчок, кој порача дека кредибилната политика на Европската Унија е во напуштање на ветото кон Македонија. За изјавата на Врхе и реагира и од Советот на амбасадори во земјава од каде преку соопштение изразија загриженост и вчудене виденост во врска со неговата најава. Оттаму велат дека за оваа проблематика пред две години негативно се изјаснија некои земји членки на Унијата и не веруваат дека постојат сериозни причини Унијата да го промени ставот. Вице-премиерот за евроинтеграција Никола Димитров денеска на средба со естонската министерка за надворешни работи Ева Марија Лимец во Талин. Естонија ја реафирмира поддршката за македонските евроинтеграции и ја повикува Унијата да ги обезбеди основите за што поскоро одржување на меѓувладината конференција. I'm gonna be open and honest here for me, for the Macedonian citizens. It is extremely important that this last step on our path to start the accession process does take place indeed now, with no further delays. Otherwise, it will inevitably lead to greater disappointment, which is somewhat understandable given how long we have been stuck in the waiting room of the European Union. The fact that we were the first country in the region to sign the stabilization an association agreement 20 years ago, that we have been a candidate country for 16 years, and that we have not yet started accession negotiations, leaves a feeling of bitterness. We commend North Macedonia for its dedication and excellent work on reforms and increased alignment with common foreign security and security policy. The country has fulfilled necessary conditions to start EU accession negotiations, and we, Estonia, support convening the first intergovernmental conference for North Macedonia as soon as possible. I am hopeful that the issues currently hindering taking this step will be resolved quickly. Нема процедурално-технички пречки Албанија и Македонија да бидат раздвоени и Тирана да ги почне преговорите, но тоа несомнено може да се одрази на кредибилитетот на Европската Унија. Вели во разговор за Канал 5, државниот советник за европски политики во Секретаријатот за европски прашања, Драган Тилев. Еве дел од разговорот што го водеше Гоце Герасимовски. Господине Тилев, ако долани се зборуваше за можноста Македонија да почне преговори, а Албанија да чека подобри времења, сега имаме спротивна ситуација. Се погласни се пораките на Врхе и Скопје и Тирана да тргнат по свој пат. Колку е тоа веројатно и кои се процедурите во Унијата за ова прашање? Од технички правен процедурален аспект, доколку Албанија ги исполни условите, а за тоа веќе се произнесе комесарот Врхеј, се разбира останува да се произнесат и земите членки на Европската Унија на соодветно ниво на Советот на Европската Унија, тогаш Албанија би можела да го продолжи понатаму својот пат во процесот на евроинтеграција и со првата меѓувладина конференција и со билатералните скрининзи. Но има и друг агол целата процедура, а тоа е оној политички, морален, вредносен агол на кој што почива и Европската Унија, а тоа е да доколку Северна Македонија уште во март минатата година ги исполни сите услови и добија одлука за почеток на пристапните преговори безусловна, во тој случај прашање не е од билатерален карактер, туку според мене е прашање на Европската Унија да обезбеди да се случи првата меѓувладина конференција независно од билатералните прашања кои што ние и досега ги разговаравме извонено проактивно
и понатаму ќе ги разговараме со Бугарија, бидејќи добрососедските односи се градат секојдневно и не се прашање на еден, два или пет состаноци. Тие се прашање на градење на однос помеѓу двете држави, на доверба и на партнерство. Ние сме партнери во НАТО, со Бугарија ќе бидеме партнери и во Европската Унија. Уште двајца од обвинетите вработени во МВР, а инволвирани во аферата со фалсификувани пасоши, на денешното рочиште за случајот Двојник призна вина, со што заработија 1,7 години и 2,5 години затвор. Во вторник продолжува рочиштето за уште тројца обвинети. Михаела Димовска известува. Уште двајца вработени во МВР обвинети за нелегално издавање на пасоши на странски државјани признаа вина и добија затворски казни за предметот Двојник. Две години и пет месеци затвори се досудени на Оливера Софрониевска. Според обвинението, таа одобрила издавање на 198 пасоши. Судиката Оља Ристова рече дека казната ја одмерила според отежителните околности, односно дека во конкретниот случај е загрозен интегритетот на системот за издавање на патни исправи, а олеснителни околности биле не зината семејна и здравствена состојба, но и дека признала вина. Обвинетата со цел за себе да прибави противправна материјална имотна корист одобрила изработување на 198 лажни патни исправи, што довело до загрижувачки последици, односно издавање на патни исправи за лица со криминално досие, лица кои биле барани со меѓународни потерници за тешки кривични дела, со што има возможиле слободно преминување на државните граници и со тоа се нарушила националната безбедност. За истото дело злоупотреба на службената положба на обвинетиот Шемседен Јашари му е изречена казна затвор од 1 година и 7 месеци. Тој се води како креатор на 9 налози за издавање на пасоши. Судот особено имаше предвид дека сторителот на ова кривично дело било овластено службено лице во МВР во време на извршување на делото и според природата на својата работа бил должен да влева доверба кај граѓаните да го спроведува законот, а не истиот да го прекршува. Но овие двајца обвинети, како и на петмината, кои на минатото рочиште пред два дена признаа вина, им е изречена и забрана за вршење на дејност во траење од 10 години. За обвинителката Спасенка Андонова, брзиот тек на постапката е очекуван, бидејќи како што вели поседуваат цврсти докази, но сепак обвинителството нема податоци со колкава материјална корист се здобиле обвинетите. Судот со донесувањето на одлуката и со изрекувањето на казните во едно се определува и за една друга казна, а тоа е забрана за вршење на професија и дејност. Верувам дека оваа казна веќе многу повеќе ќе ги погоди од што нешто друго. Од 11 обвинети постапката во кривичниот суд во вторник продолжува за тројца, односно за Фарук Буки, Весна Колевска и Бранислава Владичевска, кои денеска во два наврати се изјаснија дека не чувствуваат вина. Раздвоена постапка се води и за обвинетата Наздрија Зековиќ, која на минатото рочиште преку својот бранител преднајави признание на вина, но поради здравствени причини не беше присутна. Поред обвинението, тие се сомничат дека во периодот од јуни 2017 до крајот на 2020 година биле издадени пасоши на 214 странски и еден македонски државјанин. Министерството за внатрешни работи го одбележа 7 мај денот на полицијата. Министерот Спасовски се пофали со постигнувањата, а председателот на државата Пендаровски порача да се отстранат политичките влијанија и да се минимизира партизацијата. Михајло Видимлиски. Ефикасна и силна полиција испорачува резултати, порача министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски по повод денот на македонската полиција. Во неговиот говор не изостана пандемијата со COVID-19. Рече дека е задоволен од она што полицијата го постигнала во текот на изминатата година, која за полицајците донела уште еден приоритет – борба со спречување на ширењето на коронавирусот. Подобрување според него има во сите сегменти, како и во борбата со криминалот. Во периодот од 1 јануари до 15 април 2021 година, кривичните дела бележат тренд на намалување за 9,5% во споредба со истиот период од минатата година. Организацијските единици во Бирото за јавна безбедност активно постапуваат по 7 оперативни акции и резултатите од нив се видливи. Зголемена откривачка функција на наркотици и оружје, спречување на илегална миграција, криумчарење на мигранти, санкционирање на економскиот криминал, сузбивање на сериозниот и организиран криминал.
Шефот на државата Стево Пендаровски порача дека од работата на МВР зависи довербата на граѓаните во државните институции. Истакна дека полицијата треба да биде департизирана и неутрално да ги спроведува законите. Полицијата е институција која најчесто прва реагира на заканите по демократскиот поредок и по животот и имотот на граѓаните. И тоа ќе го прави успешно само ако действува во рамките на законите, а не според желбите на поединци или влијателни структури. Полицијските службеници се должни да се воздржуваат од злоупотреби или пречекорување на овластувањата и да не постапуваат арбитрарно во зависност од обштествениот статус на поединците. Свеченоста се одржа во полицискиот центар Ѓорче Петров. Беа презентирани и нови униформи, а потоа доделени и плакети и признанија. 25 починати, 234 ново заразени. Од 2907 тестирање изминатото денонокие од коронавирусот. Регистрирани се и 786 оздравени пациенти. Од новодиагностицираните во Скопје 83, во Куманово 27, во Битола 16, Тетово 14, Струмица 13, Штипи Виница по 9, Кичево 7 и така натаму. Пријавени се вкупно 25 починати. Од пријавените 4 лица починале во домашни услови, а останатите 21 во болнички услови. Најмладиот починат е на 27 години, највозрасниот 79. По премиерот вчера, денеска се имунизира и министерот за здравство Венко Филипче со кинеската вакцина Синофарм. Министерот Филипче потенцира дека сите вакцини се безбедни и сигурни и апелира граѓаните да се имунизираат и да не се плашат, зашто несаканите ефекти биле на вистина мали. Вакцината, посочи министерот, е нешто што сите го чекаме долго време. Нешто што значи фактор кој ќе влијае да се промени сликата за пандемијата насекаде во светот. По најавите на опозицијата за блокади со илјадници амандмани на предлог законот за новиот клинички центар, министерот за здравство Филипче денеска го образложи предлог актот. Сања Трајковска Ставров. Не постои друга алтернатива за нов клинички центар, смета министерот Венко Филипч. Според него, политичките партии треба да се обединат за предвидениот клинички кај Веле Поле во Ѓорче Петров, за граѓаните конечно да имаат современ здравствен центар. Тој ја повика опозицијата на конструктивна дебата. Законот, кој што е необходен за да помине концептот ваков како што е предложен, е блокиран со 2000 амандмани од опозицијата. И токму ова е апел да повторно седнеме заедно и разговараме конструктивно за да ги одглавиме работите. Ако постигнеме консензус дека ваков, а јас сум цврсто уверен, дека не постои алтернатива на ваков нов клинички центар на ново место со толкав капацитет од нешто над 100.000 метри квадратни, најсовремено опремен, нема да имаме ние друга соодветна алтернатива. На денешната пресконференција на која министерот Филипче хронолошки го појасни текот на досегашните постапки, посочи дека цената од 500 милиони евра произлегува од физибилити студијата. Сумата е таа која што е процената врз основа физибилити студијата. Дополнително независен финансиски експерт ќе оценува понудата на компаниите за време на компетитивниот диалог. Последната одлука е да се финансира со средства од буџетот, а како буџетот ќе се финансира, дали со обврзница или со кредит, или со некој од развојните банки, е нешто што ќе се одлучи во Министерството за финансии. Опозицијската ВМРО-ДПМН се противи на изградба на клинички центар кој се темели на физибилити студија, во која според партијата нема јасно детектирани проекти. Оттаму порачаа дека наместо студија необходен е целосен проект. Лидерите на СДСМ и на ВМРО-ДПМН пред неколку недели имаа средба на која што беше договорено деблокирање за клинички. Но сепак, сега повторно дојде до несогласувања помеѓу партиите. Многу е едноставно. ВМРО-ДПМН е за нов клинички центар, но само со изготвен проект, а не со физибилити студија од 35 страници. Филипче треба да изработи проект, а потоа со истиот да бара пари, односно заем за реализација на вака сериозен капитален проект. Сега Филипче сака да се изгласа закон за заем од 503 милиони евра за проект кој е само во неговата глава, се наведува во сообщението од ВМРО-ДПМН.
Од земјоделието може да се живее во Македонија. Велат жените земјоделки, чи број на официјално регистрирани изнесува 38.000. Да си жена, мајка и земјоделка не е лесно. Велат дел од оние дојдени во Скопје да си ги подигнат своите документи за грантови од владата. Андријана Лазова. Па се разбира дека не е лесно да бидеш и земјоделка, и мајка, и домакинка. Вангелина Пармачка од Беровско Будинарци се занимава 20 години со овчарство. Уште како дете била навикната на физичка работа, а производството на органско овчо сирење им станал семеен бизнис, за кој вели дека ќе работи се поупорно, бидејќи трошоците за живот се повеќе се зголемуваат, особено со деца, средношколци и студенти. Да се биде во улога на жена земјоделец е тешко, но кога се сака се се може, вели Вангелина пред камерата на Канал 5. Со овчарство се занимаваме повеќе години, уште од детски години, ама официјално 20 години наназад, тоа го работиме упорно и упорно и се поупорно и ќе бидеме упорни се додека имаме сили за работа. Фросина Георгиевска немала план да стане земјоделка. Има диплома за прехранбено инженерство, но не можела да си најде работа по струка, па станала регистриран земјоделец и почнала да одгледува јаболки во Преспа. Сега веќе на 3,5 хектари површина. Таа вели дека е дополнителна мотивација што во нејзиниот роден крај има многу жени кои работат на нива. Ние сме крај со најголем број на регистрирани жени земјоделки и најголем број на евидентирани жени земјоделки. Крајањето на јаболката ли тоа претежно е машка работа, а бербата е работа за сите. Се снаоѓаме, цела фамилија е ангажирана. Поради корона кризата, финансиската помош од државата за земјоделскиот сектор е неминовна. По година и пол од повикот, 250 апликанти за 3000 евра од мерката Рурална жена ќе ги добијат грантовите. Подршката за жените треба да се зголеми 50% повеќе, за да се потикнат од економски и предприемачки аспект, вели Мојсовска од Националната федерација на фармери. Особено жените од рурални средини најмногу го почувствуваа ударот на корона кризата, бидејќи нивниот обем на работа се зголеми и тие имаат работа им на поле, им во домаќинството, им грижа за децата, грижа за родителите. Неповратната помош е наменета за набавка на опрема и зголемување на производството. Статистиката на Министерството за земјоделство покажува позитивен тренд на жени кои се одлучуваат на земјоделска работа. За една година бројот на регистрирани земјоделки пораснал за над 2000. Во технолошко-индустријската развојна зона во Тетово денеска беа поставени темелите на нова заедничка инвестиција на американската компанија Lear и Normac Investment Group. Тамара Стојков. Нова инвестиција во Тетовската ТИР зона стартува изградбата на погон на компаниите Lear и Normac Investment Group. Инвестицијата тешка 15 милиони евра се гради на површина од 8000 квадратни метри. Погонот ќе донесе нови 1500 вработувања, истакна првиот човек на владата. Имавме можност и сега да ја видиме фабриката која има врвна технологија и производни капацитети за сечење кожа и платна. Станува збор за светски лидер за седиште на возила со високи перформанси, водечки во оваа индустрија. Ваквите големи инвестиции се поддржени од државата, инвеститорите имаат поволности и низа улеснувања во повеќе фази низ процесот на инвестирање. Директорот на ТИРС Јован Деспотовски истакна дека владата е на вистинскиот пат во поттикнување и искористување на инвестицијскиот потенцијал на компаниите. Компанијата веќе исплаќа плата која што не е на просечната во државата, а тоа е 10% повисоко од просекот во зоните. Ние тоа не застанува. Туке ние не застануваме тука. Рековме дека ќе не биде приоритет да го подигнеме животен стандард на луѓето. Од владата изразија уверување дека инвестициите во Тетовскиот регион ќе се интензивираат и во иднина. Досега во оваа ТИР зона се донесени инвестиции во вредност од околу 40 милиони евра. И завршуваме со една благородна вест околу трагично загинатата Верица, чии органи беа донирани. Министерот за транспорт Бочварски на Facebook соопшти дека на семејството ќе му биде доделен стан. Еве што напиша на Facebook. Имајќи ја предвид бескрајната хуманост на семејството Белчовски, денеска на седница на Комисијата за стамбени прашања едногласно одлучивме да им биде доделен на користење стан во Општина Струмица. Семејството Белчовски ги помести вредностите во општеството, а граѓаните на Македонија бескрајно им се благодарни за највисокиот чин на хуманост, напиша Бочварски на Facebook.
Тука ги завршуваме вестите во продолжение само интервју. Ви благодариме за вниманието. Пријатно.